Добар ден, почитувани сограѓани, почитувани медиуми. Денеска Советот ја одржа својата 21-ва седница, или прва за оваа 2023 година, која што беа поместени 28 точки, меѓу кои, како поважни, би ги издвоил неколку. И тоа, најголемиот дел од точките беа донесување на финансиските планови за 2023 година на сите основни и средни училишта. Понатаму, финансиските планови и планот за инвестициони и вложување на јавната општинска установа Градска библиотека Борка Талески и на јавното комунално предпријатие Водовод и канализација, кои што ќе се однесуваат за нивната работа, односно ќе ги покажат главните правци за нивната работа во 2023 година. Исто така, на дневен ред на оваа седница беше извештајот за работата на Советот на Општина Прилеп за 2022 година, каде што јас како председател би можел вака една кратка ретроспектива на се она што Советот во 2022 година сработи. И беше поместено во извештајот кој што советниците го изгласаа едногласно. Во 2022 година Советот донесе повеќе популарни одлуки кои се однесуваат на подобрување на квалитетот на живот на нашите сограѓани и би почнал прво со програмата и правилникот за доделување на еднократна парична помош за секој новороденче родено на територија на Општина Прилеп. Исто така, таа одлука ја донесовме и за да важи за 2023 година, 6000 денари за секое семејство кое што добило принова во 2023 година. Постапката е многу едноставна, ги охрабрувам сите граѓани да ги искористат овие средства кои што се поместени во буџетот за 2023 година. Понатаму во 2022 година едно јавно предпријатие после постоење од скоро 20 години доби собствен дом, тоа е јавното предпријатие за просторни урбанистички планови. Објектот кој што беше во собственост на Општина Прилеп му беше дадена на трајно користење на ова јавно предпријатие и конечно и тоа да се има собствен простор каде што ќе функционира нормално и непречено. Беа донесени одлуки за доделување, оние стандардни одлуки кои што се за програмата за доделување на финансиска поддршка на невладини организации, спортски клубови. Понатаму преку комисијата за елементарни непогоди гледавме да помогнеме на секое едно семејство кое што има некоја незгода која што станала кај нив и ред други програми кои што ги има во буџетот. Знаете дека како совет влеговме во еден проект за поддршка односно за јакнување на капацитетите на советите во фаза 2 на UNDP, на која што очекуваме конечно сега еве во овој период да нашата сала за одржување на состаноците на седниците на Советот на Општина Прилеп да биде оплеменета со нова техника и технологија со која што ќе даде дополнителен квалитет на седниците, бидејќи и преносот оди во живо, знаете добро, една година и тоа би го спомнала во оваа ретроспектива на она што се е сработил Советот во 2022 година. Пред самиот крај на годината, односно во ноември, донесовме одлука за пошумување, со тоа исполнивме уште едно ветување кон граѓаните и како Совет се заложивме за една подобра и почиста животна средина во која што треба да живеат нашите сограѓани. И тоа би било вака генерално на ние точки што денеска одлучувавме и расправавме како Совет на Општина Прилеп.